Крстар индиректно го повика владиката Петар да се повлече од австралиско-новозеландската епархија заради мир во куќата. Синодот на МПЦ утре ќе одлучува како во иднина ќе функционира австралиско-новозеландската епархија. Иако за сега никој не прецизира кои ќе бидат синодските одлуки, сепак ако се суди по мнозинството, неверојатно ќе бидат прифатени барањата на црковните општини со кои синодската комисија два дена разговараше во Скопје. Ден председницата архиепископот Стефан од Струмица го навести исходот, чија крајна цел според него треба да биде воспоставување целосен мир на австралискиот континент. Во говорот по литургијата на која присуствуваше и администраторот австралиско-новозеландски Петар, а кој деноеве предупреди дека ако МПЦ реши да го смени од надлежност во епархијата во Австралија, може да се случи сериозен проблем, архиепископот Стефан индиректно побара од него разумност и жртва во име на црквата. Важно е да се има чувство за моментот, особено доколку тоа го чувствуваат и согледуваат повеќевина, а сега кои се согласни и едногласни. Затоа повикувајќи на разумност, а особено на жртва, истакнувам дека сме исправени пред можеби единствениот момент во блиска иднина да се врати мирот меѓу нашинците во Австралија. Надлежниот администратор пак сосема поинаку ја толкова изјава, вели дека барањето жртва се однесува на другата страна. Се мисли исклучиво на тоа дека треба сите оние што до сега работеле поинаку и што сметале дека можат така да продолжат да работат, треба да бидат на некој начин жртва, односно да се покајат. Иако црковни извори за сите ова изјава толкуваат како порака до двете страни, сепак велат дека во неа може да се прочита ставот кој го делат најголемиот дел од владиците. Тоа според истите извори значи дека откако ќе се воспостави нормално функционирање на епархијата во Австралија, синодот ќе мора да назначи нов архиереј.